Струмица доби уште една високообразовна институција. Станува збор за Бизнис академијата Смилевски, иако е присутна уште минатата година, но за прв пат се јавува со редовни студии. Така е. Имаат нови простори, се случи една свеченост по повод започнувањето на новата академска година. Вие зборувавте на таа свеченост. Што тоа значи за Струмица? Е, вака, значи, секој пат сме биле позитивни кон отварање на секоја образовна институција, без разлика дали беше тоа дисперзираниот дел од Универзитетот Кирил и Методи, дали беше дисперзираниот дел или факултетите од Универзитетот Гоце Делчев, или Јахја Кемал кога дојде во средните училишта, тоа е квалитет на живење. Прво, нашите граѓани имаат опција каде да изберат, а реално Академија Смилевски важи за бренд во делот на економските насоки, каде што Струмичани од секогаш имале огромен интерес за студирање на економија. Тие покрај Скопје, Битола, еве избраа Струмица како дестинација. Господинот Смилевски како единствен град во Источна Македонија. Да, и тоа го најави како препознатлива, поволна, позитивна бизнис клима во Струмица и токму таа е причината зошто се дојдени во Струмица. Јас, според нивните кажувања, тие се задоволни од уписот на студентите. Знам веќе дека наставите почнаа и се одвиваат одлично во тој дел и можам да кажам дека тоа е еден квалитет кој што, благодарение на позитивниот рейтинг кој што Струмичани, Струмица, општината, но и бизнис секторот го имаат изградено, тие се овде присутни, за да можат да возвраќаат на бизнис секторот и квалификувани кадри, но и заеднички проекти со одредени бизнисмени. И се надевам дека таа соработка која што ја воспоставивме, ние потпишавме и меморандум за соработка, тие имаат обврска да пуштат бесплатно одредени нивни стручни луѓе за потребите на нашиот бизнис сектор, практичните едукации на нивните студенти, бизнис секторот ќе ги прифаќа и слично, кое што апсолутно може да биде само плус за сите чинители во општеството.